Добар ден на сите. За мене, како градоначалник на општина Куманово, за граѓаните на општина Куманово, претставува голема чест и задоволство денеска посетата на двете високи делегации. Првата, која што ни доаѓа од братска Република Србија, претставувана од министерот за внатрешни работи и вицепремиерот на владата на Република Србија, господинот Ивица Дачиќ, и секако нашиот министер за внатрешни работи со неговата висока делегација, господинот Панче Тошковски. Разговараме на повеќе теми, само го потврдиме тоа што сите граѓани го знаат, дека граѓаните на општина Куманово, македонскиот и српскиот народ биле, се и ќе бидат блиски. Ние сме должни да ги градиме тие мостови на пријателство. Му благодарам на вицепремиерот на владата на Република Србија што се понуди отворено за било кој вид на соработка и на централно и на локално ниво, дури и со општините, а воедно и на нашиот министер за внатрешни работи во делот на доприносот кој што го даваат како ресорно министерство во делот на јавната безбедност и сето она што тие го покриваат. Денеска заедно ќе го разгледаме градот, ќе прошетаме низ неколку места во нашиот град и секако ќе продолжи оваа посета до крајот на денот. Ви благодарам на сите.